Го кажуваме овој пример и ќе завршиме. И тоа вистински пример, валлахи, го слушав од многу шејхови. И го читав лично. И на арапски, во оригинална форма, и на босански. И шеј го слушав директно кога се тоа зборува. Кунна фанафе, бел кунна арба, лианна маана кане шејтану. Вика, бевме тројца младичи. Не бевме тројца, управо бевме четворица, бидејќи четвртиот беше шејтан со нас. Видиш тоа вели како признава? Бевме, вика, тројца, не. Поправо бевме четворица, бидејќи четвртиот беше шејтан со нас. Што младост, зеленост, ум, плиткоумност, младичи, по женски, по девојки, по коцка, по харами, така го тераме животот. Како денес, што многу луѓе го тера така живот. И вика, што правевме? Ги заведувавме девојки, ги носевме покрај морски брег, во шума, за харами. И вика, еднаш отидовме тројцата на излет за харами да прават. И вика, заборавивме главно. Што? Заборавивме храна. И му рекоме на еден другар од тие тројца, абе, оди ти со кола, оди донеси ни, оди купи од маркет, јадење, пиење, да дегустираме. Отиде, вика, кај 6 сат. Кај 6 сат, пример, 18 часот. Гледаме 19, 20, 21, 22. 4 часа го нема човек. Субханалла, реков, да не му се случило нешто. И едниот од нив, од тие 20 што останале, колата и право, за град. И као одам во град, као ќе видам пожар. Пожар, пламен, луѓе собрани, брза помош. Ја тршам кој ќе видам кола од другар ми. Кола од тој другар што го пуштиле по храна. Ја вика, вале, не гледам дали оган. Отварам врата и да го извлечам. Тој вика, пола надолу гори. И само вришти. Пишти Аллах да чува тие болки. Да гори жив на дуња, камоли на ахирет. Астагфируллах. Ја го влечам. Тој вика, оставиме, касно е. Нема време, готово е. Со мене ми ќе заврша случај. Значи, ми нема спас. Реков, ќе те извлечам, ќе те однесам побрзо во болница. Нема време. И во еден момент, валлахи вака, човек со дин, со иман, ќе му се најажи кожа. Мада акулу лаху. Што ќе му речам? Што ќе му кажам? Не му. Култу менху. Му реков, кому? Аллах. Што ќе му речам на Аллах? Како ќе му одговорам на Аллах? Живот Аллах ми дал младост, по харами, по неубави работи. Како ќе му одговорам на Аллах? А сега ќе ја гледам смртта, го гледам џехеннем, уште на дуња, камоли на ахирет. Џехеннемски оган, кој е поврел 69 пати повеќе од дуњалучки. И рече така и умре. Рече, овие зборови со месеци. Тој што беше другарот, што сакаше да го спаси. Со месеци во уши му тинглуваат, на албански тинглон, значи му дираат, му одекнуваат на македонски. Што ќе му речам? И реков, субханаллах, што ќе му речеме ние на Аллах? Ако нам не се случише тоа, што ќе му речеме на Аллах? И вика, слушнав езан на сабав. Аллаху акбар. Аллах најголем. Ајдете на спас. Вика, отидов се истуширав, и отидов во џамија, и од тогаш више, валлахи, не сум направил харам. Соженив со честна жена, фамилија, ибадет, добри дела, намаз. Оваа порака денес на џуманска, што ќе му речеме на Аллах? Кога би дошол мелек на смрт, дали сме чисти, дали сме со тујбе, со покаяние, дали сме со иман и со дин и со добри дела. Затоа пегаме со селем рекол, даке шахрун јагфалун нас. Ово е месец во кој луѓето се рамнодушни, пасивни. Ние затоа зборуваме за опомена од гафлет, да се вразумиме, да се разбудиме, додека има време, да чукнеме пред Аллах, бидејќи Аллах азза ва џелле, инна Аллаха јабсуту јадаху биллејл, лиетубе мусиун нехар. Аллах ги пружа рацете преку ноќ, да им прости на оние кои грешат преку ден, само да речат тујбе истигфари, да се вратат кај Аллах азза ва џелле.